програми наменети за целата публика. Драги мои, добро вечер, добро дојавте уште едно издание, јаде Бурек на Сител 3 телевизија. Вечерва имам особена чест и задоволство, првпат во студиото, да го поздравам македонскиот Том Джонс, Ѓоко Ѓорчев. Добро вечер, Јанко, баш ми е драго што сум во твојата емисија, да ти кажам искрено, секој вечер гледам, целата фамилија гледам емисија твоја, топ емисија, може би и најдобрата емисија во Македонија, и мене ми е чест што сум вечер со тебе. Супер, фала ти за воведов, ама кој ќе имаш твоја емисија, вака ќе збориме. Сега си ти гостин кај мене, да не бидеме Сердаре Војводов. Во секој случај ти благодарам за комплиментот. Како си? Добар си? Добро е. 6 албуми и преку 20 години музичка кариера, ако не се лажам. Кои се твоите почетоци? Јанко, почнав јас негде 92 година. Григор Копров ме откри случајно. Нино Величковски му рече, му вика, а би имало неготино едно момче, има 35 години, вика, ама многу добро пеја, вика, има кафич. И Копров вика, викни го, нека дојде кај мене, вика, да го видам. Ради кафичот? И пази, и му одам кај не Копров, и Копров вика, ајде запи ми нешто. И ја му пивам, lonely table just one. Кој е та? Која, која, која? Од Хампернинг. Lonely table just one. Така, една песна, еден шлагер во тоа време. И ми Копров ми вика, еј, кај си бил ти до сега, вика? Викам, во неготино кафич имам. Абе, батери кафич, дојде да правиме песми и да работиме, вика мене. И знаеш, Јанко... Пуште го имаш кафичот? Не. Добро. Не, не. И ме прати на Будва. На фестивал? Прво на Будва ме прати, на фестивал. Добро, со која песна? Заборави. Негова песна? Негова песна. Така, специјално за тебе ја направи? Да, да, да. И одам, Јанко, на Будва. Што да видам? Владимир Савти Чоби, Неда Украден, Мики Евремович, а јас првпат. Која година е ова? 92. 92. Абе, Копров, шо ми направи, викам? Чоби. Чоби. Чоби, проарте. Много сакав. Ей, Чоби, сакон. И викам, шо ќе правам сега? И спаѓаме, директен пренос во живо се. Абе, Копров, што ме стаја меѓу волците, викам? Шо правиме сега? И Јанко пеам, утре дената во експрес политика беше во тоа време излегуваше. Најбој утисак оставили Владимир Савти Чоби и пиевач из Македонија. Пиевач, уште не те не знаат кои се. А не ме знаат кои се. Па добро. И Копров ми вика: "Абе Будалче, што ти реков дека ќе ги растуриш?" Добро. Тоа беше мојот прв настап. Аха. И така почна сето тоа, после беше дојде Маквест таа година кога имав најмногу гласи од публиката, 2004 година за еден ден молам, песма која буквално ми отвори вратите на македонската забавна музика. Дјоко, ти доцна почна. Доцна, 35 години. 35 години. И тоа е малце изненадувачки. Кај беше предходните 15 години? У кафич, предпоставам. Види, Јанко, да ти кажам нешто. Јас пеев секогаш. На своји 17 години има во Неготино една манифестација, најдобра глас на општината, победив тамо, и си пеев така аматерски. Се до тој момент, додека не ме слушна Григор Копров, и така тоа. А пошло. Како те слушна Григор Копров? Па ме повика, вика. Ама од каде му текна нему да те повика? Нино Величковски, пејачот беше кај мене во кафичот, пошто јас организирам многу пати, наши пејачи гостува мојот кафич. Пепи Бавтировски, Нино Величковски, Нино ме слуша, вика: "Ајде Џоле, запини ти нешто." Слушам убаво си пеел. Ја го земам микрофонот, му пеам и ми вика Нино, вика: "Ајде, дај бе, не се зафракавај ти," вика, "со нас," вика, "боле пееш од нас," вика, "ти не викаш во кафич." И ја не го знаев тоа, он отишол право кај Копров и му рекол: "Абе, оди во неготин има човек, пеје да растура," вика. И Копров вика: "Абе, вие сте Ѓоко Ѓорчев," викам јас. "Абе, дојди кај мене," вика, "во Скопје." И ја одам во Скопје кај него и ми вика: "Абе, запи нешто," вика. На, добро, тоа да, го кажа, да. Нели? Па интересно, вака, затоа што од еден сосема поинаков аспект, обично пејачеве што ги знаеме, рано ги фаќа, па рано ќе ги препознаат. Тие години, ете, не те завлече ништо тоа победа, општински, не те завлече нешто посериозно да се ангажираш? Не.
да ти кажам право... Значи, моја крвна група, бркање со екипо Кафиќа. Што да ти кажам? Добро, добро. За твојата кариера, за разлика од многу пејачи, вака фестивалски, да речеме, од оваа шлагер сцена, која е фестивалска шлагер сцена, многу малку има да се пофалат со така албумски изданија. Ти имаш 6 албуми за себе. Да. Кажи ми, често пати вака која ќе ги фатам, ја не знам, не го знам целиот твој опус, но ги знам, доста оставаш печаток, например, со твоите кавер верзии, бидејќи го имаш тој многу мажествен, многу моќен глас, заради кој те викаат и македонскиот Том Джонс. Редок глас е тоа, кај нас на пазар нема слично и тоа убаво беше вака кога ќе те чуе човек. И интересно што ме интересира дали повеќе кон што те жнееше, со кои автори работеше. Види вака јас од своите најмлади години го обожував Том Джонс. И ошто како дете ги пеев неговите песни на Том Джонс и на Engelbert Humperdinck. Тоа се моите идеи. Не го знам. Овој не знам, два пати ми го спомнеш. Humperdinck, ја појма немам која. Јанко, знаеш оваа песма? Please release me, let me go. Не знаеш таа песма? Ја знам. Tell me when will you be mine? Кванду, Blue Spanish Eyes. Све е тоа он? Да, све е тоа Humperdinck. Ја ги знам тие песни други кои ги изведувале Синатра. Па добро, или... добро, мислам ги пеати. Повеќе пеачи никој тоа се некои негови песми. Така. Јас бев заљубен во нивната музика и така ја почнав со тие кавер верзии. Отпеав неколку и ги снимив неколку кавер верзии. My Way, Spanish Eyes, Yesterday, I Can't Stop Loving You. И да ти кажам право, кога имам некои настапи, концерти, обавезно покрај моите песми и исполнувам и тие песни. Обавезно. Е, сега, после тоа... Колку имаш твои авторски песни направени? Па имам над 60. Над 60 авторски. Со кои композитори се работуваш? Јанко, јас најмногу работев со Григор Копров. Буквално 70% од мојата кариера е поврзана со него. Јас сме стари, добри пријатели. И со Сашо Георгиев. Тоа ти е едно момче, го знае 100%, фронтменот на групата на Елит Реков. И тој ми направи многу убави песми. Огнен Делковски ми направи фантастични текстови, Которчевич исто така. Во последно време работам со Владимир Дочиновски, аранжманите, он ми ги работи. Значи, тоа е таа екипа, тој тим со кој јас буквално работам сите овие години. Мислам, тоа е екипа која веќе е... Мислам, нема потреби што да правим лабета за Копров или за Неделковски или за Владимир Дочиновски. А кога се однесува до музичкиот дел со музичари со кои се работуваш, имаш некои своји луѓе посебни вака истакнати или претежно со студиски музичари? Да, со студиски музичари, да. Така. Да. Како поминуваш твои солистички концерти, дали си имал? Имав 2010 година во универзална сала свој солистички концерт. И сега на крај нова година планирам втор солистички Здраве нека во македонска опера и балет. Браво. Тоа нема да го пропуштам дефинитивно. Кажи ми вака сега дали ќе им објасниш ти на гледачите на кратко или јас да се нафатам со тоа да не те навлекувам на во матни води или на тенок мраз. Добре. Зошто не можеме да пуштиме ништо од твојата музика и од... Да ти кажам право... И да илустрираме било што. Баш ми е криво за ова што замп е, ова што се случи овие денови, што секаде, никаде во Македонија не може да чуеме ни еден наш македонски пејач или автор. Но, што знам, Јанко, мислам дека може би треба и да се пресече, да се стави крај на оваа работа, дека сите овие години се тие некои матни работи. Мислам, ништо не се исчисти, не се избисти на некој начин. Само едно сакам, да ти кажам искрено, може и ти да ми помогнеш, само едно сакам, што побрзо ова да помине и да почне пак нашите македонски песми да се вратат по етерот на телевизиите, на радијата. Би било... Би сакал да ти да ми помогнеш, например, на оваа тема, види, јас сум малце порадикален во тие согледување, не би било фер да го злоупотребам ова интервју со тебе. Може би кога во вториот дел сам кога ќе бидам, па нека ми биде на моја глава за да не. Јас сум малце порадикален. Еве на кратко ќе ти кажам.
Јас сум за пресекување. Така? Да, не е решено. Јас. Океј. Гасам македонска музика додека не се реши. И тоа е во ред. Ама никој од оние што треба да решава за македонска музика, што биле одговорни на било каков начин, да ги нема. Значи, еден јавен, обшт конкурс, каде што на избор, музичарите, сите македонски музичари, на оглас, на гласање, како за парламент, да се изгласаат представници, тие представници да го преземат некое ново тело, значи сите тела за авторски ово она да се угаснат и рестарт тотален. Бидејќи, истите луѓе сега нема да можат. Едни ќе речат кредибилни, други некредибилни. Ја не ни знам кој е узам, не ме ни интересира. Ама ако треба да се направи, вака би го пресекол. Американците, кога имаа проблем со бейсбол лигата, две години немаше бейсбол. Додека не се ресетираше, додека не се исчистија сите у раководството на лигите и додека не дојдоа нови луѓе за одново да се почне. Ако сакаш да се реши, вака да се реши. Кога веќе идеме до радикално. Бидејќи, ја во овој момент сум хендикепиран. Дјоко може во емисијава само да пее сега, сам, или јас на укулеле да го следам, што е, нели, смешно, нели, бидејќи имаме, Дјоко го поканив затоа што е еден од редките, и ми се чини дека единствениот автор кој организира сега концерт за настраданите од поплавата. Тоа е хуманитарен концерт. Таква работа ја не можам да пропуштам да не ја промовирам. Еве, може би, ако не си дошол, ќе ја промовира вака, па ќе пуштев некој од авторите, има некои нови девојчиња таму, не ги знам, па да пуштам. Ја не можам тоа да го илустрирам. Точно. И ова ќе го реши? Не, ова ќе ме направи пис. Ако истиот човек кој го одлучи лова мене да ми стави цензура, ја после тешко дека ќе сакам да соработувам со тие луѓе. Ама ако видам дека се ова може еден тотален ресет и целата музичка јавност излезе и рече: "Океј, почнуваме одново. Ова се нашите луѓе, ови зад овие стоиме, они стојат зад нас. Они се нашите репрезенти." Е, тогаш ќе ги решиме работите. Јако, јас се надевам дека ова брзо ќе се реши и мислам дека да си дојде работите на право место. Нема да се реши, Јако, извини. Не, не може да се реши. Затоа што сега, како да ти кажам, ќе видиш дека нема да се реши брзо. Затоа што веќе, кога играат на суети, знаеш, кога удираш од една страна и покажува сила, и другата страна ќе покаже. И после, што ќе правиме? Американска амбасада ќе ни најде олеснувач некој за рамковен договор помеѓу медиумите и телевизиите. Нонсенс, нонсенс. Жал ми е заради тоа, а еве го концертот, сега ќе ви го покажам. СРЦ Младост Неготино. Да. Дјоко Ѓорчев и пријателите за Скопје, за Македонија. Да. Мики Јовановски Џафер, Джина Папаз Џокси, Александра Јанева, Александар Белов, Мартинијан Кириловски, да. Лена Затковска и Зои Блаж. И денеска Влачето Илиевски. И кој? Влачето Илиевски. Влачо Илиевски. И многу ти поздрави. Многу благодарам. Мучос грацијас. Жал ми е, заслужува. Ја имав многу убав концепт со тебе, искрено да ти кажам. Цела вечер ке си разговаравме за македонска музика и ке ја пуштивме неколку твои, по една песна од гостите и ке имавме една музичка емисија и покана за да направиме еден спектакл во Неготино, хуманитарен. И не можеме сега ни тоа да го направиме. Многу ми е жал. Тоа е, али? Кажи ми, зошто овие гости? Па види да ти кажам, прво ти кажам како дојдов до идејата за концертот, може? Знаеш што, можеш колку сакаш и како сакаш, затоа што мислам дека си ти единствениот што се одлучи на хуманитарен концерт да им помогне. Се одлучи, Јанко, вака ќе ти кажам искрено, кога се случи таа несреќа во Македонија, вечерта така гледав телевизија и веруј ми, кога тоа сето го видов и на телевизските екрани, не заспав таа вечер. Буквално е стрес. Јас личен доживјав. Викам, додека јас сум сега дома, некој се бори за живот таму.
Секоја чест за тие нашите полицајци, за пожарникарите, армијата и сите луѓе кои помогнаа таа вечер. Реков, што да направам јас? Сакав нешто, така ми дојде во мене нешто. Реков, имам мисија да фаќам лопатата, не ќе можам, викам ја. Не, јас ќе направам еден комунитарен концерт, ќе ги поканам моите колеги од естрадата, ги поканив, со еден збор сите ми прифатија, со еден збор, секоја чест ги поздравувам. Одидов кај нашиот градоначалник во Неготино Ванчо Апостолов, рекол градоначалниче, дали би сакал да им помогнете да го реализираме тој концерт и сите тие средства да ги собереме и да им помогнеме на тие несречни луѓе, бар малку да му ублажиме од таа нивна несреќа. И Ванчо ми рече, Ѓоко, имаш комплетната моја поддршка, стоам за тебе. У меѓувреме се јави и многу други луѓе из Неготино и во општината и во Кабадарци и така, кои рекоа Ѓоко, се што треба ќе помогнеме да тој концерт го се одржи, да биде тој убав концерт и сите тие средства кои ќе ги собереме таа вечер да ги пуштиме и ги пратиме во Скопје. На брза малце некоја семејство, некоја фамилија да усреќиме, не да усреќиме, да малце да му помогнеме. Значи, знаеш, многу е тешко кога човек би се нашол во една таква состојба да се земи јас и ти, кој некој ќе се најде па да ти помогне. И така, е, тоа се одлучи за тој концерт. Иначе, по принцип, многу емотивен човек, знаеш. Така сум и секогаш во живот сум помагал. Не само до сега. На многу хуманитарни концерти сум одел секаде. Еве што ти кажам на работа. Пред 20 дена, пред месец и пол ден, едно кученце го најдов пред кучета. На умирање беше кученцето. И го зедов кученцето Јанко, го однесов дома со жената, го гледав, жената ми е докторка, оториноларинголог, иначе сега има друга функција. Го гледав тоа кученцето и ми вика еден, абе мали го тоа кученце од улица, вика таа некоја болештина и се. Абе луѓе, викам, некој ме гледа, викам, бара помош, викам. Едноставно, се е кучето кај нас дома. Ја го носам на инекцији. Вака го носам, како дете го носам на инекцији. Да ти кажам право, едноставно, верувам ми дека и тоа има живот, и тоа живинчек, што викам јас. Ама те гледа како човек, кој се те гледа. И така сум, по природа сум многу емотивен и реков, каде може да помогнам, тука сум, ќе помогнам. Секако, се сложувам, нели, полицајецот, сообраќајецот, војникот, пожарникарот се обучени и можат. Младите луѓе, работна акција и така натаму. А секој во општеството, она што го знае, може да го искористи. Уметникот со слика да донира, да. Пејачот да направи хуманитарен концерт. Секој кој сака може некако да помогне. Знаеш, ја влезоте 100 денари, како што гледам. Да, ќе го одржите да, таму. Сигурно ќе има неколку илјади. Да јас се надевам дека салата ќе биде преполна. Неготино, да ти кажам, Јанко. Не знам, си бил во Неготино, сигурно си бил. Сум бил, ама не сум престојувал, да ти кажам. Да ти кажам, Неготино е еден град кој е многу гостолюбив град. И Неготино е град кој се го знае, има срце Неготино. Знае да помогне, кога е вака. И верувам дека таа вечер спортскиот центар Мало ќе биде преполн. Дека ќе уживаме во концертот. Каква е капацитетот таму? Мислам околу меѓу 1000 и 1200 луѓе прилика. И мислам дека ќе биде убаво. Направите убава работа, снимете ја, ставете ја на YouTube, нека ја видат. Знаеш што, вечерва, зошто ми беше, зошто те погледам обично, нека нам музичари, вака пејачи, генерално, току бидејќи сите ја доживеавме несреќата и на некој начин се потрудивме и помогнавме како кој уме и знае за овие несречни луѓе. И јас сум дете од поплавата роден, знам што преживеале моите родители и знам дека никој не им помагал, се помагале сами на себе, комшија со комшија. Ни плачеле, ни кукале, ни барале, ни чекале од држава, ни од марсовци, од никого. Едноставно, тоа е тоа. Роднината, комшијата, соседот помогнал. На овие луѓе, бидејќи имаме социјални медии и се, мислам дека една порака убава дека некој мисли на нив. Знаеш, да, бидејќи помина месец, два, ајде, и за секој чудо, за три дена, сите сме многу добри и после забораваме. Ете, направив јас добро. Не е така. Тие луѓе, има луѓе кои изгубиле се. Значи, почнувајќи од лажичка за јадење до најситници кои не ги ни забележувате дека дома има. Тие луѓе не кукаат, не плачат. Они, државата ќе им помогне, има хуманитарни и така натам. Ама, знаеш,
да почувствуваат дека не се оставени, дека некој ги мисли, дека не е толку во парите колку што е во самиот гест. И мислам дека ова е убава порака не само до нив, до сите нас. Дека утре во маката ќе бидеме сплотени. Затоа ги почитувам овие работи, затоа ми се допаѓа овој концерт и затоа го поддржувам. Значи, како викато народот, таа рака што дава не се суши. И знаеш, Јанко, али пази, и македончето си го покажа своето. Многу луѓе заминаа во Скопје од сите градови и помогнаа. Верувај дека кога не е тешко, знаат да се сплотиме и знаат да помогнат. Неготино, знае од пред некоја година едни катастрофални дождови да ја запатат. Страшни поплави. И страшни поплави. Имавме. Нити плаче, нити кука, известија, видовме тоа, а тоа пола град беше потопен. Точно. Ама секоја ви чест. Си издржавте машки, како знаете и умеет. Такво нешто секому може да му се случи. Мислам, не само тоа. Во животот не знаете што го чека човек следниот ден. Затоа секогаш викаме ние, ако можеш да помогнеш, помогни. Оти утре може и тебе исто да се деси. Кажи ми, твоите размислувања, како е, еве, од почетокот на твојата кариера, како ја согледуваш, како гледаш на македонскава музика? Како се движи, кај се движи? И како ќе ги споредиш со овие, да кажеме, зголемени трендови на така наречена балканска шунд музика? Е, сега ќе ти кажам. Убаво прашање постои. Знаеш, мислам дека малку сме нашите македонски изведувачи се запоставени. Еве зошто. Добре. Одржуваме разни настани. Uh-huh. Повикуваме гости од другите републики. Uh-huh. Јас не сум против тоа. Ја не сум против Здравко Чолич. Ја растев со него. Или по некој, или не знам кој Оливи Драгојиш и кој да е. Него сепак мислам дека имаме толку добри вокали, толку добри пејачи имаме. И во народната и во забавната музика. Сепак треба да му дадеме малце, како да кажам, поголем акцент на нашата музика, на нашите пејачи, на нашите изведувачи, да ги има повеќе на тие настани. Иако мислам дека во последно време се повеќе и повеќе се случува тоа. Секоја чест за Министерството за култура. Uh-huh. И ве гледам како веќе на нашите фестивали, да го земам Макфест, Скопје, има големи парични награди, со кои на еден начин трудот и квалитетот на пејачот сака да го наградат. Се е тоа убаво. И тоа е окей. И оние субвенции кои ги даваат за нови песми. Тоа не се согласува. Тоа е, јас сум противник. Добро, мислам дека пак на еден стимул му дават на авторите. Апсолутно, апсолутно. Ова е моје мислење. Добро, немој да ми замеруваш. Добро, не. Мислам дека музичар кога е гладен и се бори за живот, ги вади најголемите хитови. Ама е вака, да идеме сега малце да расправаме. Добро. Јас сум дете од 103-ка, значи дури и твојата музика не ми е многу блиска. Собрастат со некои си алтернативи и така натаму, тоа е мојата музика за веселба. Го препознавам она што го правиш и ми се допаѓа стилот, имиџот. Многу ми е окей, многу ми е кул. Од друга страна, ги гледам народов. Ке отиде, сака да се напие со девојка, со друштво и да дигне раце. Имам другари, не знам, Анастасија. Девре, викам, ајде бе една песна за да се кренеме. Не ме тако стилот. Значи, има нешто во тој нивни шунт, што ние го омаловажуваме, нешто што допира кај широките маси. И сега ние прво што правиме, ги критикуваме. Тие се селјаци, тоа е селјачка музика. А па што сме ние? Граѓани сме? Знаеш, не викам да се иде у најпримитивното ниво, ама нам ни фалат хитови. 90-ти години, еве 90-ти години, ќе ти кажам, 90-ти години, дали беше Ена Веко, дали беше Кукулеле, дали беше Студени нозе, дали беа Чиста околина. Значи имаше еден куп песни македонски, бидејќи ја бев активен диш-джокеј, кои ги пуштавме, кои се играа заедно со Дино Дворника и Катерина и така натаму и така натаму. Значи, како да спласна тој ентузијазам на правење такви хитови, Ѓоко.
И ја ги разбирам. Ја не можам да се гледам убав народ отишол цеца. Ја на цеца ако отидам, идам со тампони, ама идам да гледам женски. Нема низината музика мене не ме комуницира, ја тоа не можам, ама ќе отидам, ако отидам ќе отидам ради друштво. И сега како го изгубивме тоа? Камо се тие хитови? Еве го викаш Макфест. Ја поема немам бе кое. Да, ајде нека ми ја отпее некој ги да ги отворам телефоните, дали го памти хитот од Макфест? Дали ја памти нашата евровизиска песна? Никој не ги знае. Се е тоа нешто. Вау. Сега ќе ти кажам. Брада, кај е хитот? Сега ќе ти кажам. Вистина, значи јас пеам негде од 90-те години. Во тоа време Македонија буквално како да кажам како печурки извира хитовите. Имаше страшни хитови. Нели? Нели? Каков ентузијазам имаше. Денеска Македонија е гладна за хитови. Нема многу одамна хитови. Нема. Нема хитови. Значи пази. Александар Јанева победи на Макфест. Добро. Имаше многу убава песма. Не ја знам. Одличен вокал. Сакам да ти кажам, извинатите години го пратам Маквест. Тој е мој фестивал. Таму јас... Океј е фестивалот, бе, нема збор. Сакам да друга ти кажам, тој е мој фестивал. Нема последните години некој осетлив хит. Значи, оно, како чуиш песмата и после 15 минути ја пееш веќе. Нема го, нема тоа. Немаме... Имаме гладни смет за хитови, верувам. Значи, Бог да го прости, Драган Карамфиловски. Поис, да. Значи, фантастични хитови. Како јас, нелюбител на таква музика, му ги знам сите песни. Или, паметам, кога од една ароганција се нафрли целата македонска музичка јавност врз XXL, со нивната песна 100% те љубам. Добро, тоа беше хит. Значи, не бито како ни ја опеа на Евровизијата. Дали ја знаете беше... песната уште сите? Да, тоа беше така, хит, точно е. Значи, само ке... Како за Битлси, ако кажам Yesterday, и сите знаете што... Така? Така е. Така е. 100% те љуба... И готово, точно сите знаат. Точно е. Значи, што правиме ние, муабет? Исто како и за... Дај првин ти мене заинтересирај ме, па после ќе збориме за квалитет. Така е. Навлечи ме, бе. Нека ми влезе болвата во уво. Нема хитови. И после се чу... Е, затоа викам. Парите. Нема да направат ништо во македонската музика. Овие хитови кога се правеа, Чудна жена беше Вера, па сите ги памтам затоа што овде у дискова, овде ка у Силекс сум ги пуштал тие. Имав колку што имав странски, југословенски и толку имав и македонски хитови. Точно, и тоа стварно добри за играње беа, со ритам модерен. Што ова денеска ја не разбирам. Ја не сакам никого да навредам. Али не се дослушува. Стави било кое те. Не се дослушува, брате. Точно е. Мислам, потпуно ти е ова што го зборуваше, етен држи. Дали не ги следиме стиловите? Дали не самите... следиме... Види... Еме, сега кога бев на Охридски трубадури. Добро. Имаше некои убави песни. Али и самите изведувачи. И они викат, немаме хит. Дали е тоа немаме смена на генерации? Еве го Копров е веќе во години. Он ги даде своите најголеми и најдобри хитови. Да. Не можеш да очекуеш више од него, он човекот, стално да вади секој човек. Човекот направи, мислам, така? Evergreen направи човек. Ама кај се други? Па не знам, мислам дека некој веќе и се повлекува полека. Овие младите што дојдат, некој друг тренд во музиката фурат. Не знам што да ти кажам. Дефинитивно точно е тоа што велиш дека нема хитови, дека постои глад за тоа, постои. Јанко, да се надеваме дека ќе се смена тие работи, дека не знам што да ти кажам. Значи, ова Дјоко, не е ова приказна во која ние папсавме само во ова област. Зборам и за филм, зборам и за спорт. Во многу работи папсавме како да ни во македонците нема ентузијазам да се направи нешто ненормално. Јас сум дете што работело со бенд. Кој мисел како сме се снаоѓале, ја бев бубњар, да најдеш палици, да најдеш ова, бе, песна, седеш, праиш од сабајле, дове. Нема таков ентузијазам денеска. Е, Јанко, само малци. 90-ти. Тоа беше, имав 17 години, најдобро гласно на обштината. Се сечувам сега, Јанко, имаше појачала Искра.
Добро. Искра. Ги знам. Ги знаеш ли? Е, како не ги знам? А, немаше ехо во тоа време. Добро. Се испаднат едни мејаци со те, она траката. Солента. Солента, траката што одеше, јен, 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 знаеш? Да. И баш кога пеех, се сеќа... Јен, јен, јен. Јен, јен. Але слушай, јен, јен, јен. И идеме на фестивал во Неготино, како да кажам, и таму нема ехо, тоа е суф вокал. И ја пееме, например, да речем, од Прарте. Били смо децами и шетали смо боси. Не, ама си го скинал. Шо би чачо. Оригинал, браво. И пееме тука, а... Добро звучеше и тоа на тие, сега дали што има сега? Сега која техника е? Кој звучување? Сега има најнови микрофони, ако ова не го знаеш, да ти кажам, ова го сега го слушав, во Охрид ми го кажа, од големите мега звезди, микрофонот вика го држи овдека негде и он пее. Во самиот микрофон има систем и ако отпееш фалшиво да ти исправе. Пази, знам, како си свирел ти на времето, како сум пеел ја на времето. Е, па, а како се е сега? Затоа станаа хитови типки како Бритни Спирс, кои никојаш не би биле, да. Кога не би биле тие коректори на фалшот. Види, Боб Дилан цел живот пее фалш. Али уживаш го слушаш. 70 фалша му бројам на еден албум. И кој ненормален ќе ми замери? Значи, не е ни до фалшот. Да, човекот има харизма, душа, мислам, легенда. До песната. До песната, до точно. Песната. Мислам дека тоа е тоа и затоа те разбирам зошто ти треба да се фатиш на My Way, затоа што немаш ти пандан македонска верзија, затоа што My Way и најдунстер во Македонија за музика ја знае таа песна. Значи, светски хит ќе ја пеат со генерација. Тоа се тие работи кои еднаш која ќе клек и мене ми е многу криво што не можеме ете такви работи да извадиме. Јанко, винаријата Бовин има едно вино, се го издадува, се вика My Way. И јас пијам тоа вино и вака викам на мојот Facebook. Најубавиот Evergreen со најубавото вино My Way. И сега, ај, кога кажав за Бовин, да ти кажам нешто. А го чепкаш Присли? Присли, да. И од Присли пеев песни доста. Али сепак, Том Джонс и Хампенинг, тоа беа моите. In love, it will be forever. Добро, си извинув. Бовин, направи вино, е да се пофалиме македонците ние. Во Франција, го освои најдоброто вино во светот, Кабарне, најдоброто вино на Бовин сега пред некој дена. Ете, во виното ни оди, ама некако во виното, кога е вистината, не излегуваат хитовиве. Дјоко, не е ова ништо на твоја адреса, но работиш ли ти на своите песни или исклучиво со автори? Компонираш ли ти? Фаќаш ли инструмент? Не. Јас, викам, копрове, ајде, прави ми песничи, викам, да биде добро. И Копро ми вика, пошто ја не пеев неколку години... Одма, изволте, господине, само тренутак. Слушай. Одма, земе тоа машината, штрака и од фиока. Ево, изволте. Јас, Јанко, не пеев неколку години, ми почина брат ми Владко. И мојот брат ще е Бранко Ѓорчев. И такав да ги жалам Бог буквално. Да Бог да ги прости. Сега се вратив назад. И на Копро му викам, Копро, за Охридски турбидори... А он ми вика, сакам да пееш ова година на Охридски турбидори. Да, бе, Копро. Во Македонија ги освои сите фестивали. Пеев во Москва на Црвениот плоштад, со Павароти, со Жан Мишел Жар. Викам, каде не пеев? Сега, не ме тирај сега да пеам, викам, на Трубадури, викам, со дечките тоа се... Джоле, вика, абе, вика, молим те за мене. Ама пази, немој да ми извлечеш од тие 200 песми што ги имаш таму во Чошето, викам, посебно да ми направиш песма. И стварно ми направи добра балада. Жан Мишел Жар ти доаѓа пак тука. Сега за 20 дена. На таксират. Да. Добро, ќе биде. Значи уште еднаш, 29 септември 2016 во Неготино во 20 часот 30 минути, спортски центар Младост. Што ќе има таму? Набројувај, ајде. Значи имаме концерт за поповените подрачја со моите почитувани гости Џаферот, Џокси, Александра Јанева, Влачето, што го кажа пред малце, Александр Белов, Лена Затковска, Мартијан Кириловски,
Зои Блаж, Зорица Блажевска, ќе се потрудиме да имаме едно убаво расположение и сите тие средства таа вечер да ги собереме и да ги пратиме во Скопје на оплодените подрачија. Ти благодарам што беше гостин, ти посакувам многу успех и се гледаме на твојот следен солистички концерт. Ти благодарам, Јанко, и тебе многу. Беше големо чест и задоволство бев гостин во твојата емисија и верувам дека ќе дојдеш и на мојот концерт во Скопје. Почитувани гледачи, тоа беше се за овој прв дел од емисијата. По кратка пауза се враќаме повторно назад во програмата.